Почитувани сограѓани, во што се претвори Дом на млади? Од место во кое царуваше културно-забавниот живот на младите, во место кое на младите им промовира неморални и неетички вредности. Директорот ја обои фасадата на објектот во црна боја и ја исцрта со графити. При тоа, не водејќи сметка дека пред неколку години истиот тој објект беше финансиран со средства од швајцарската амбасада. Ова се случи во институција која е платена од граѓаните и оваа одлука на раководител кој својата плата ја зема од џебот на секој од нас. Оваа негрижа на истиот се манифестира во страв кај најмладите посетители, кои овде треба да се едуцираат, и неверување кај родителите кои своите деца неколку пати во неделата ги доверуваат на оваа културна институција која треба да ги развива нивната култура и позитивното однесување. Па затоа ги повикуваме директорот и градоначалникот да објаснат на јавноста врз основа на која програма, акт или врз основа на кој друг документ е направена промената на фасадата, која институција има издадено одобрение за скверневење на местото кое предизвикува носталгични спомени од младоста кај возрасните, дали и како е направена селекција на уметниците и уметничкото решение за промена на фасадата. И за крај, кој педагог одлучи дека со цртежите кои предизвикуваат страв и ужас се влијае позитивно врз детскиот раст и развој? Ви благодарам.